Последователната посета на затворот Куманово имаше за цел да се провери постапувањето по препораките и укажувањата на Народниот правобранител дадени во извештајот од 2014 година, при што констатиравме дека поголем дел од дадените препораки не се спроведени. Имено, во затворот сѐ уште не е решено прашањето со недостиг на вода, поради што во секоја просторија која што беше посетена од страна на тимот на Национален превентивен механизам, беше констатирано дека и осудените и притворените лица чуваат вода во пластични шишиња, што пак придонесува за зголемување на влажноста на воздухот во просториите. Системот за повикување во ниту една од просториите на притворското одделение не е функционален, а користењето на правото на прошетка на притворените лица за време на неповолни временски услови и натаму е невозможено, поради тоа што престојот, односно просторот во кој што се користат и се движат овие лица, не е покриен. Иако Народниот правобранител уште во 2014 година има укажано на овој недостаток.